Има можност да се врати дневната евтина тарифа на струја и тоа од 1 јули, најави денеска министерот за економија Крешник Бектеши, најавувајќи нов владин пакет мерки за социјална заштита на пензионерите и невработените лица. Со новата одлука од 1 јули да се помогнат пензионерите, тие што се невработени, имајќи во предвид дека има можност да се врати и дневната евтина тарифа на електрична енергија, која ќе биде дополнителна можност за тие кои во периодот од денот се дома и на индиректен начин да бидат поддржани. Бектеши исто така потсети дека од 1 март ќе се зголеми и минималната плата. Од март ќе се зголеми минималната плата, ќе се зголемат платите линеарно во делот на администрацијата, што ќе следи со зголемување на платите и во приватниот сектор, а секако дека и за жал во пазарна економија ќе се донесат и неколку административни одлуки, се со цел да се заштитат тие што се најранливи. Ова, меѓу другото, беше кажано во обраќањето на настанот по повод презентацијата на студијата „Ефектите од кризата со храна и енергија врз децата и семејствата во Северна Македонија“.